И покрај тоа што општа е оценката дека државата успешно се справува со коронавирусот, при што ја задржува првата линија на мал број заболени за подолг период наназад, сепак кога е во прашање процентот на смртност, работите не стојат добро. Имено, вкупната бројка на пациенти со COVID-19 кои завршиле со смртен исход е 73 смртни случаи, што изразено во проценти изнесува 5,1 од 100. Од регистрираните смртни случаи, најголем дел се на возраст над 60 години, каде е регистриран и највисок специфичен морталитет. Регистрирани се 51 смртен случај кај лица од машки и 24 кај лица од женски пол. Од починатите, кај 55, односно кај 75,3 од 100, се регистрирани коморбидитети. Според старосната структура, на возраст од 20 до 29 години има два смртни случаи, од 30 до 39 години исто така има два смртни случаи, а од 40 до 49 годишна возраст има осум смртни случаи. Бројката на починати на возраст од 50 до 55 години е 15 смртни случаи и над 60 годишна возраст има 46 смртни случаи. И покрај барањето да се даде старосна структура и за пациентите над 60 години, од Министерството за здравство нема одговор. Најмногу починати и највисока стапка на морталитет има во Скопје, 18,2 од 100 или 12 случаи, потоа Тетово со стапка од 7,9 од 100 или шест случаи и Дебар со стапка од 7,8 од 100 или четири починати.